неприятелите на македонското национално и револуционерно дело испратиле човек да ме убие. Го подкупиле со 10 лири и го испратиле да ме убие. Јас честопати наминувам по Джумајскине, по Петричкине, по Кукушкине, по Велешкине, по Битовскине пазари и гледам како се движат цените. Еден вол чини 100 лири, а ваму овега го подкупиле со 10 за да ме убие. Ги гледам цените и не можам да се изначудам. Како е возможно еден македонец да биде 10 пати поевтин од еден вол? Тешко ми е, татковино. Историјата продолжува, само уништувањето трае, синдромот се повторува, а обединувањето твое бега далеку од нас. Долу, по полено, по врбацине, до срцево, уште е така. И ден, и ноќ, и нож в плечи забиен. Не ме уплаши ја векови со нож во туѓа рака, ме плаши час со нож од рака своја в плечи. Тешко ми е, татковино, кога не сум во тебе, кога те напуштам, како да го напуштам Бога, како да ми бега од надглава десната рака на ангелот, како уште да траат сите твои восстанија, како никогаш да не може да секне крвта на апостолите, на измачените, крвта на царевите, на великите, крвта на просветителите, на најумните, крвта на војводите, на најмилите, крвта на комитите, на најхрабрите, крвта на паднатите, на неправедно жигосаните, крвта на нероденните, на утре ликвидираните. Тешко ми е, татковино, тешко многу ми е. Ми се скамени летот во рбетот, оти ти ми беше и крило, и небо. Секоја ноќ те сонувам на белата кула во Солун, загледана во белото море, како ги чекаш своите големи синови, Филип и Александар, да те избават од овој голем срам во кој те турнаа предавниците. Секоја ноќ те сонувам и си велам: еј, гиди Македонио, некогаш на мори славна империо, распослана на половина планета, од Пела па се до Персија, до Индија, денеска падната на колена, да ги молиш оние кои ги описмени, им ја отвори устата и ги научи да речат најпрвин Алфа и Омега, па Аз Буки Веди, па А и Б. Нив да ги молиш, што ги научи дека рибата се јаде, дека дрвото се калеми и дека човекот се раѓа за да се љуби. Нив да ги молиш сега, името распнато да ти го остават на 170 километри квадратни. Тешко ми е, татковино, тешко многу ми е. Секоја ноќ те сонувам на белата кула во Солун, загледана во белото море, како ги кинеш сите бели знамиња, тие символи на предавството, и од костките на твоите големи цареви градиш голема гемија за големите походи на твоите идни поколенија. Тешко ми е, татковино, тешко многу ми е. Секоја ноќ те сонувам, а кога се будам, зад мене почнува смртта, пред мене ништо друго. Исус Христос ме сонува на своето распетие, пелин Бозје змиско грозје, зад мене една распарчена Македонија, пред мене подвижен гроб,
се постила векот пред мојот од, како батанија од тешка скрама, со сета крв на едно илинденско востание. Ме дебнат балканските делегати во Париз, Копенхаген, Страсбур и Женева, со куршуми веќе забодени во моето срце. Во Софија мрачен танц на мачки душождерни ме чека. Во Атина и старата и новата демократија заедно смртобудно ме галат. Белград по вампирени воздишки за вардарска бановина ми праќа, а јас веќе знам, нема од што да се плашам. Нека лае Европа во песји и хорови, никој ништо нема да ми земе, оти ништо ќе немам. Сам ќе бидам со ветрот на ова тромеѓие, на ова македонско распетие. Јас што сакам да изменам се, народ, граници и чемер. Јас што сакам син на цела татковина да бидам, и не само Вардар, туку и Вардар, и Егеј, и Пирин, обединети да ги видам. Сега ти оди, разболен духу мој, бунтувај се, оди на Париската мировна конференција, оди во Европскиот парламент, оди во Обединетите нации и речи им вака. Утре ќе биде нов век, ќе ви се ругаат за 2000 години лажни проповеди и лажни законици. За лажната слобода што ни ја фрлате како мртва коска, од која ние македонците треба да ја цицаме иднината. Ви зборувам во името на неродените. Утре ќе биде нов век и вашата самоповикана власт ќе се претвори во буниште од распаднато време. Утре ќе биде нов век, ќе се соберат сите сведоци од непризнатите народи. Не знам кој против кого ќе постои, но едно со сигурно знам, дека и понатаму ќе ги черечите патриотите од мојот побунет сој. И додека ве гледам, како мирно и лесно, без капка грижа на совеста, го одрекувате постоењето на мојот народ, во мене се буди приказната што покрај една река во Македонија ми ја раскажуваше мојот дедо. Чедо мое, треба да си каснеш од сенката што трча покрај тебе во реката, ако сакаш да видиш кој си, од каде си и колку пари чиниш. Да се фрлиш во реката, да си каснеш од сенката и да ја победиш тиранијата. Велеше мојот дедо, Бог да го прости. Сега сум на Париската мировна конференција, во Европскиот парламент, во Обединетите нации, се едно. Па сепак, дами и господа, каде се наоѓам јас? Каде сум и кој ме доведе во ова грозничаво гнездо, во кое една слепа, испоганета, избесната сурија расправа за иднината, за европското единство, за човековите права и слободи и за македонското прашање. За македонското прашање. За кое единство европско? За кои човечки права? И за кое македонско прашање ќе ми зборувате вие, мене и на мојот народ? И со какво право очекувате да ви веруваме, кога во вашите крволочни и алчни глави нема ништо друго, освен испружените канџи кон Македонија и омразата со која живеете, прогонувате, погубувате и распарчувате? За вас Македонија е вечно оттегнато јаже врз кое вие со векови ги обесувате да се сушат телата на македонските еретици, патриоти, што се смели и повикани да не мислат како вас. Вие ли ќе делите рецепти за иднината, кога за вас тие што не владеат, не постојат? Да приграбувате туѓи територии, да распарчувате древни држави, да прекрстувате луѓе, села, градови и цели народи, да не ги пуштате да си ги видат своите домови и гробови. Ете, тоа е вашиот морал,
Тоа е вашата етика со која лаете, лажете и живеете. И што ќе правите да ве прашам еден ден, ако го запалиме Балканот, ако ја изгориме Европа, или наместо тоа, ако го вразуми Господ нашиот народ, ако си ги подадеме рацете и така фатени за рака сите ние, ние македонските сонувачи, македонските поети, македонските адвокати, македонските артисти, македонските професори, македонските иселеници, македонските свештеници, македонските работници, македонските попови, македонските доктори и целокупниот македонски народ, кој со векови се брани од вашата лажна демократија со која проповедате лажно европско единство. Од сега ќе бидеме сами, разболен духу мој. Ќе бидеме глуво време, пресен бол и ветво месо. И кој од нас попрв ќе го снема, нека лае по вечноста, што е нема, нема, нема. Но имаме земја, татковина што не чека. Нека чека, нека, нека. И имаме театар, плоштади и Европи, неправедни граници со бодликави жици и бетонски столбови и полициски кучиња, преку кои побуната наша допрва ќе треба да се скита. Ако ита крвозборот, ќе итаме и ние. Јас ќе лаам, ти ќе пееш за обединувањето на Македонија. Не, не, не. Не можам. Не ќе можам да те следам понатаму. Овдека ќе треба да се разделиме, но не за навек. Господ да чува за малку само. Душа дур да зберам и децата дури да си ги најдам. Јас не можам без нив театар да правам представа за обединувањето на татковината наша. Лекот е во нас, самите. Ајде Исидор, ајде Војводо, соберија силата, стани соберија. Исправи се и истури се што се збрало во твојата изгорена македонска душа. Нека лае малку историјата, нека рика како недозаклана крава. Тогаш и Господ ќе пророни врела солза во котелот на нашата болка. Се е тоа сон, илузија, сон во државава наша, уште на почетокот беше гробот. Сега ти оди, разболен духу мој, бунтувај се и врати се пак. Јас овдека ќе те чекам. Ќе ја сонуваме Македонија во Букурешт, нацртана на една голема искршена стомна. Ќе ги бараме нашите деца, ќе ги преораме гробиштата на идеалите и во копнежот на нашите мртви гемиджии ќе ги составуваме парчињата на нашата земја. Потоа ќе правиме вистинска представа. Ќе ги играме солунските атентати. Изнемоштен сум. Веќе ги оставив годините по црквите, по војните, по островите, по театрите, по сцените, по улиците, по плоштадите, по нужниците на Европа. Секаде сам, без нив, без моите најблиски, без моите најмили. Се сеќаваш како не апсеа, како не тепаа. Бобрезите и джигерите како не ги одлепија. Секаде сам, без нив, како им беше името? Кој беа тие? Кој сум јас? Си го заборавив името? Името си го заборавив. Кој сум јас? Јас, Филип II, крал на Македонија. Денеска на 24. Цутник, 7551 година, во гробот во кутлеш се превртувам и заради срамот со името нагрдено на државата ги проколнувам предавниците од родот мој со клетва голема и еднаква на срамот. Изроди едни, проклетство нека ве прати за целиот живот. Сите небесни молњи врз главите ваши празни нека се струполат, дошто постои зло
на веков и на светов, во вас да се вклещи, красти и улери струпести, душите продадени да ви ги вадат, крокодили острозаби, утробата да ви ја раскинат, орли крстатни на карпа вжештена, труповите да ви ги черечат, боговите севишни паднат на колена, од гробот ги молам, сета клнатија, небесна и земна, и на овој, и на тој век таму, врз вас да ја истурат, изроди едни, што ја турнавте Македонија, во пропаст да понира, со пристанот ваш, името свето да и го поганат, што се главивте туѓи вазали да бидете, и ја оставивте државата на милост и немилост, без круна, без престол и без крал. Не, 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 ти си Исидор Солунски, жената ти се викаше Малина, децата Коле, Таше и Евдокија, сите вие сте од Баница Леринска. Се сетив, се сетив, се сетив, таа е умрена, умре млада, и се запали косата, и пукна срцето од жал, додека и ги корнеа од утроба грчките војници децата, трите деца, Коле, Таше и Евдокија. Кога слушна оти, ќе ни ги водат децата далеку, падна во дворот и не се разбуди, не стана повеќе. Се викаше Малина, беше прекрасна жена, се викаше Малина, родена Илинова. Се сетив, Коле имаше сини очиња, високо чело, коса како коштрева, почнуваше да зборува. Таше само гугаше, Евдокија имаше само една година. Лицето и го изумив, не и го паметам лицето. Моите деца се во три земји, Романија, Полска и Русија. Тргнат сум да ги барам, мајка им во сонот ми влезе и ми рече, како знам да ги најдам. Јас сум, Малина. Како може жива да лежам земја? Ни ти тука, ни Коле, ни Таше, ни Евдокија. Кога ме закопа, барав пат под земјата. Заминав кон Драмско, за да побарам една другачка, да не одам сама по далечини. Не ја најдов другачка ми таму и сетне фатив да скитам под земја, да праташе, ни Евдокија. Кога ме закопа, барав пат под земјата. Заминав кон Драмско, за да побарам една другачка, да не одам сама по далечини. Не ја најдов другачка ми таму и сетне фатив да скитам под земја, да прашам, која беше оваа земја пустината, кај се наоѓам јас? Македонија, наша е, ми велат едни гласови. Подземја е целата заедно, не е преградена со жици, затоа ти изгледа толку голема и туѓа. Е, што убава била татковината наша, си реков, оти горе сета и сечена, дробенки е направена, не се знае ни кој јаде, ни кој пие. Ами, имам ли јас деца или немам? Не би беа децата за раздавање. Ами, мори, не се само твоите, ми велат едни жени. Нашите, кои ќе ни ги врати? Кај ми е Исидор, им велам, со него ќе ги бараме. Која беше, не знам, ми рече оти децата, големи ќе ни ги врателе, за да знаат в лице да ни плукнат. Се велев, него, Исидора да го видам, да му кажам, оти и крстот, и името ми го откорнаа грците. И сега немам ни крст, ни име, ни деца можам да видам, ни тебе можам да те видам. Дојди и истури еден грст вода на местото ке што ми гнијат коските. И речи му на Колета, ако го најдеш, да не ми оди ноќе по месечи на срце мајкино. И одведи го да го кадрисаат. И кажи му на Ташета, да не пие вода на гладно срце, оти од ветра ми е болен. И нека се варди Евдокија, Богородица да ја доварди. Нека го најде мојот дулбен и мојето гушаре и нека ги носи. Исидоре, што замолче? Кај се децата? Заврти се и кажувај ми за децата. Зошто ги даде?
ќе влезам во твојот гроб, барем од земјата не можат да не искорнат. Ќе се претвориме во родна почва, ќе си раѓаме босилек и здравец, боливач и сил, ќе си раѓаме джунджулиња, дудумани, деца веќе не можеме, уште деца да можеа да издегуваат од гробовите. Јас сум Коле, умре во Тулѓеш, Романија. Немаше кој да ми направи сандаче. Пред да умрам ги барав крововите на нашата куќа во Загоричани и не можев да најдам ни кровови, ни куќа. Другиот ден барав мајка, татко и стапчето за наволови си го барав. После ме мачка некој жени во црно со ракија. Ми велеа нешто, не разбирав. И ми се запали главата и очите ми гореа. Им велев, гаснете ме, мори тетки, угаснете ме, Господ здравје да ви даде, угаснете ме. Јас сум Таше. Дојдовме во Струга во една жолта куќа. Се викаше дом за сирачиња од Егејска Македонија. Гоце Делчев. Крај домот течеше реката Дрим. Ги прашував децата, оти се вика Дрим. Никој не знаеше да ми каже. Потоа сакав на гладно срце да ја испијам реката Дрим во Струга. Целата река сакав да ја испијам, разбираш? Ме слушаш, ме разбираш? Целата река сакав да ја испијам на гладно срце. Ти може би не ја знаеш таа река и не ја знаеш Струга. Ти ја заборави Евдокија. Знаеш како ми велеше? Кога ќе пораснеш, ќе учиш за артистка, како Марија Чернодринска ќе бидеш. Која беше таа? Зошто ме заборави, тате? Сега имам друг татко и друга мајка. Живееме во еден град што се вика Вроцлав, во Полска. Јас ништо не им кажувам. Оти се за вас чувам. И ве чекам тебе, мама и братчињата. Кој те одведе толку далеку, убавице моја, како Марија Чернодринска сигурно ќе бидеш. Еве доаѓам, еве сега јас доаѓам, еве доаѓам од корнати, расселени, разнародени ангели мои, како ќе се препознаете? Кого ќе прашате и кој ќе ви каже кои сте и од каде сте? Сега што да правам, разболен духу мој, ни срце имам, ни џигери имам, ни бубрези имам, ни деца имам, ни татковина имам, ни име имам, ни тебе те имам, ништо немам. Сега, што да правам, разболен духу мој, оди, оди од куќа на куќа, од човек на човек, од град во град, од држава во држава, од континент во континент, од планета на планета, од звезда на звезда. Оди и речи им вака: зидовите на срамот веќе се урнати во некои делови на Европа. Еден ден тие зидови на срамот ќе бидат урнати и во нашата распарчена и преградена земја. Ќе биде тоа ден кога ќе бидете проколнати од името на непризнатите народи што сте ги делеле на берлинските конгреси и мирстершките реформи, во капалиштето на отоманската смрдеја Сан Стефано, со договорите во разни Букурешти и Версаи. Ќе биде тоа ден кога македонскиот бунтовен дух ќе ги урне сите зидови на срамот помеѓу Вардар, Пирин и Егеј, зашто со илјадници години пламти во нас славата на Филип и Александар. Со илјадници години немаме намера да се предаваме. Оти Македонија е постара
и од Гороцветот, и од Ножот. Со илјадници години немаме намера да се предаваме. Оти во една наша црква откопање зборот во стание. Ќе ги искинеме сите бели знамиња, тие символи на предавството. Ќе ја воскреснеме таја древна и света земја како најголем и најсветол цивилизацијски Прометеј. Со илјадници години немаме намера да се предаваме. Ќе ги преораме гробиштата на идеалите и со коските на нашите мртви војводи ќе се претвориме во зурли и тапани, во нашето најсилно оружје. Со голи меса ќе ги искинеме жиците од границите, ќе ја обединиме и ќе извикаме: жива е Македонија!